Приватниот сектор има проблем, нема доволно работници. Над 99.000 лица се невработени. Министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска денес рече дека фокусот треба да се насочи кон преквалификација на луѓе со цел да се намали притисокот на растот на просечната плата. Ајде да погледнеме, да ги видиме податоците на Државниот завод за статистика и да видиме колку лица се вработени во Македонија. Сега математички ако тргнеме да ги пресметуваме, ако се околу 130.000 лица или еве нека се сосве предпријатија и така натаму 150.000 лица, а над 650.000 имаме вработено, сето останато во приватниот сектор. Не може државата со зголемување на платите да направи пораст од 10,5% на просечната плата. Тоа е резултат на приватниот сектор. Математички кога би се пресметувало, Димитриевска-Кочовска рече дека ако се околу 150.000 лица, а над 650.000 се вработени, останатите се во приватниот сектор. Но приватниот сектор има проблем. Нема доволно работници. И тоа е тоа што го зборувам, дека сме фокусирани и во тој дел на преквалификување, зашто се уште ние имаме, ако прашате во Агенција за вработување, голем е бројот во апсолутен износ на лица кои што се невработени. Така што ние, така е, околу 99.000 лица. Ние треба да се фокусираме во тој дел. Од таму да го извлечеме потенцијалот, да преквалификуваме луѓе, за да го смириме притисокот за раст на просечната плата. Според министерката Димитриевска-Кочовска, проблемот околу растот на просечната плата е комплексен. Како што таа рече, потребно е време за да ситуацијата се среди, а за таа цел се работи во континуитет со што не се застанува.